начинот на неговото работење и се тоа што значи користење на буџетските средства како председател на државата да ги стави на увид на јавноста. Тоа значи дека онаа алатка за транспарентност што премиерот, министрите во владата, заменици министри, директори на јавни предпријатија веќе во неколку извештајни периоди ја користат и ја презентираат пред граѓаните, ќе биде на своевиден начин прилагодена согласно начинот на кој што функционира кабинетот на председателот и тие трошења ќе бидат на увид на јавноста.